Вокалното трио Кладенец од Теарце во склоп на манифестацијата Денови на изворното пеење од Теарце, проект кој што е поддржан од Министерството за култура, во кој за тој проект во понеделник на 6 септември ќе организира солистички концерт кој ќе се одржи во Лешочкиот манастир во Лешок, на сцената каде што се одржува Лешочки фолк фест секоја година. Се надевам дека овој концерт кој што за прв пат го организираме оваа година ќе прерасне во секоја годишна традиција која што ќе се одржува на истото место со истиот датум и истиот термин. Ги покануваме сите кои што се љубители на изворното пеење, на поддржувачи на вокалното трио Кладенец, да присуствуваат на таа манифестација согласно мерките кои што се издадени од надлежните кои што се одговорни за таа дејност. Се надевам дека концертот ќе помине во најдобро светло. Повторно ќе нагласам, во ваква ситуација мораме да ги почитуваме сите мерки кои што се задолжителни за да се одржи тој настан и таа манифестација. Тој концерт ќе се одвива во две етапи. Првата етапа ќе биде изворните песни кои што потекнуваат од нашето поднебие и од целата територија на државата, а вториот дел ќе настапиме со нашите авторски песни кои што се лични наши авторски, но со истата генеза задржани во стилот на нашата традиција. Концертот ќе започне во 19:30 часот. Гости како придружен оркестар на концертот ќе биде вокално-инструменталниот состав Аманет од Скопје, а како гости исто така се споменуваат и музичката група Чустек и Џелјо Дестановски како изведувач на зурлата како инструмент.